фестивалскиот фустан уште пијанката Марија Танасова го изработија деца во стибовата градинка, а го потпишаа деца со атипичен разбед. Ке се продава на аукција, парите се наменети за деца со попречености во Штип, откри пејачката за телевизија Стар. Изгледот на фустанот познат за сите ќе биде вечерва. За оваа година за сценскиот настап го подготвувавме во соработка со најмладите дечиња од Стивова градинка и дечињата со попреченост од дневните центри овде во Штип. Тие цртаа на фустанот и тој фустан ќе биде ставен на јавна аукција и финансиските средства што ќе бидат собрани ќе бидат донирани за дечиња со попреченост во Штип. Атанасова денес настапува во втората фестивалска вечер и очекува успех. Пред се настапот да ми биде добар и дружбата.